Драги Водолеи, јануари 2025 е месец полн со инспирација и нови можности. Вашата креативност и оригиналност ќе бидат на врвот, па затоа ова е одличен момент да се фокусирате на вашите цели. Очекувајте неочекувани пресврти, но знајте дека сѐ што ќе се случи е за ваше добро. Во љубовта, Водолеите ќе почувствуваат потреба за нови искуства и авантури. Ако сте во врска, месецот ќе биде одличен за заеднички активности кои што ќе ве зближат. Испланирајте излет или патување со партнерот за да ја разбиете рутината. Слободните Водолеи ќе привлечат многу внимание благодарение на својата харизма, но ќе треба да внимаваат да не бидат премногу непостојани. Останете искрени и јасни во вашите намери со новите луѓе. Јануари е месец на идеи и иновации. Ќе имате можност да започнете нов проект или да го подобрите она што веќе сте го започнале. Финансиски ќе биде потребно да бидете внимателни со импулсивните трошоци. А можностите за дополнителен приход ќе дојдат неочекувано, па држете ги очите отворени. Секако инвестирајте во вашиот личен и професионален развој. А доколку ви треба, побарајте совети од искусни луѓе пред да донесете некои финансиски одлуки. Вашата енергија ќе биде одлична овој месец. Но постои ризик од прекумерна ангажираност што може да доведе до замор. Одвојте време за себе и за активностите кои што ќе ви помогнат да се опуштите. Секако, медитацијата или јогата ќе ви помогнат да ја одржите менталната рамнотежа, но внимавајте и на хидратацијата и редовното вежбање. И секако исхраната. Најдобри денови во јануари се 4 јануари, кој што е одличен ден за поставување нови деловни цели. 15 јануари, совршен момент за запознавање нови контакти. 28 јануари, ден за финансиски напредок и нови можности. Предизвици овој месец: може да се соочите со недостаток на трпение, особено во професионалната сфера. И внимавајте на непланирани трошоци и избегнувајте непотребни ризици. Мотивација за јануари 2025 е: драги Водолеи, запомнете дека вашата уникатност е вашата најголема сила. Фокусирајте се на вашите идеи и верувајте во вашите способности. Овој месец е само почеток на сјајна година за вас. Јануари 2025 е месец на креативност и можности за Водолеите. Со внимателно планирање и отворен ум, ќе можете да ги искористите сите шанси кои што ви се нудат. И до следното слушање, останете инспирирани и иновативни.